Може би на самиот почеток никој не очекуваше еден ваков расплет на настаните, меѓутоа веќе нашата репрезентација се става во улога на фаворит, посебно кога игра со едни вакви репрезентации. Како што кажав, притисокот е на наша страна, меѓутоа мислам дека нашиот квалитет, нашата спремност, спремни сме за да одговориме на сите овие наши предизвици. Овој период, на крај би сакал да кажам дека целата репрезентација се соочуваше со големи проблеми. Играчите максимално професионално си ги завршија своите обврски околу тренажниот процес и беа надвор од сите случувања во кои што беше вметната, ете, нашата репрезентација. Значи, како што кажа селекторот, примачката дијагонала, едниот играше во Турција, Кнудсен, коректорот Дитлевсен играше во Антверпен, Белгија, така да тие двајца ќе им бидат најголем адут. Мислам дека, овај, по победата со Австрија, како што кажа селекторот, ни се наметнува некој притисок, меѓутоа ние тоа не го сваќаме така, бидејќи, овај, играме пред домашна публика, овде имаме добар скор од три победи ова лето, да кажам, и мислам дека со овие две победи би го зацртале планот и со добра поддршка од публиката би успеале да си наметнеме и некое полуфинале да одиграме овде во Струмица пред полни трибини. Овој пат сме ние фаворити и дека ако не играме полуфинале, дека тоа ќе биде дебакал, од моја гледна точка. Со каков состав ќе дојдат Данците, тоа не е, и со кои играчи ќе настапат, воопшто не е битно. Имаме сили, оваа репрезентација е квалитетна. Имаме сили и можности и мислам дека ние сме фаворити за второ место, после фаворизираната Словенија.